Дневник на Канал Плюс телевизија, добро вечер. Започнуваме со најава на делот со држините кои ќе следат. Се уште нема решение за штрајкот во судовите, доколку до среда не се пројави интерес за решавање на барањето, од четврток штрајкот ќе се радикализира. Текстилната индустрија најзначајна гранка за економијата, најмногу во источниот дел од државата е на удар од моменталната политичка состојба. „23 мај е национален ден на власите. Со одбележување на овој ден се афирмира вековното постоење на влашката заедница, која е тесно поврзана со целокупната историја на македонскиот народ. Синдикатот на работниците од управата, правосудните органи и Сдруженијата на граѓани УПОС соопшти дека се уште нема решение за штрајкот во судовите, бидејќи преговорите кои за денеска ги побарал синдикатот од надлежните во судската власт не се одржале. Синдикатот на УПОС во денешното соопштение потенцира дека штрајкот во судовите после четвртиот ден е во една апсолутно апсурдна ситуација. Укажуваат дека се свесни за штетата од штрајкот, како и од последиците кои ги трпат граѓаните и државата од неработењето на судовите. Сепак, доколку до среда не покажат интерес за решавањето на барањето, од четврток штрајкот ќе се радикализира, а членовите на синдикатот ќе започнат и протести надвор од судовите, се додава во соопштението. Текстилната индустрија, која важи за најзначајна гранка за економијата, најмногу во источниот дел од државата, е на удар од моменталната политичка состојба. Ваквата ситуација влијае како на новите, така и на постоечките инвестиции. Повеќе компании кои изминатиот период најавија своји инвестиции во Македонија, одлучија своите фабрики да ги градат во источниот дел од земјата. Текстилната индустрија е значајна гранка за економијата во земјава, поради што постои надеж дека се поголем број млади луѓе ќе најдат интерес да работат во оваа креативна дејност. Во секој случај, зависи развиеноста на една држава, вели Ангел Димитров, председател на Организацијата на работодавачи. Во зависност од развиеноста, стопанската развиеност на државата и критериумите за развој се различити. Значи, на овие најнеразвиените држави до $3500, за нив е најбитно што? Да се искористи ефтината работна сила и да се искористат некои природни ресурси ако ги има државата. Значи, да се искористи националното благо. Додека во земјите кои како што сме ние, за нас е најважна продуктивноста. Значи, вложувањето во нова опрема, развој на продуктивноста, квалитетот и извозот. Бидејќи ние треба развојот да го градиме на подвисока продуктивност и да се бориме со компаниите од сличните гранки на меѓународниот пазар. Значи, затоа за нас инвестициите многу важни и затоа се уште индустријата е многу важна за нас. Додека за богатите држави кои имаат, да речеме, 25-30 илјади долари по жител, кај ни веќе ниту рудата е битна, ниту ефтината работна сила. Но колку влијае моменталната политичка криза врз стопанството, во случајот на конфекционерството и дали ова е еден вид кочница за новите инвестиции во земјава? Политичката стабилност во државата е една од главните фактори за добар бизнис. Значи, покрај да имате развиени институции, добри институции, да имате добро бизнис окружување, политичката состојба исто така е многу важна. И се разбира дека таа негативно, ако е таа нестабилна или вака хаотична како што е нашава, негативно ќе влијае на стопанството. Но пак ќе кажам, тоа не значи сега пак бланко дека сите компании кидат надолу, сите ќе пропаѓаат и така натаму, сите договори со нашите стратешки партнери од надвор ќе се затворат. Значи не треба така едноставно да ги гледаме работите. Во најпрвин страдат новите инвестиции. Значи одлуките за нови инвестиции сигурно ќе се барем одложат за некој период, очекувајќи да се смири ситуацијата. Тоа се и со странските инвестиции, но тоа се и инвестициите и кај домашните инвеститори, бидејќи ние не може да живееме само странски инвеститори, дури поважни се за нас домашните инвеститори кои и профитот кој ќе го остварат во оваа држава го остваруваат овде и пак го вложуваат во оваа држава. Веќе е забележано
одредени откажувања на закажани состаноци за идни преговарања, за идни бизниси. Значи има и дезинформации, но факт е дека оваа состојба негативно влие и на постоечките бизниси, особено за новите инвестиции. Канал Плюс меѓу граѓаните, какво е нивното мислење во делот на новите компании. Велат, понекогаш странските инвестиции можат поволно да влијаат во постоечките компании во државата, во овој случај во текстилството. Да, инвестиции, ама плати какви? Па какви да се платите, колку да заниски луѓето работат? Што не е важно, сигурни се, здравствено и пензиско. Кога ќе дојдат на мои години, тој ќе свата што значило тоа, дека треба да имаш работен стаж. Затоа се добри. Друго е проблемот платите и тука треба да се интервенира, да се прави просто притисок на тие работодавци, на тие газди. Платите мора полека да се качуваат. И ќе се качуваат, верувајте ми, затоа што нема веќе работна рака. А знаете, законно проведен во економијата, понудата го диктира поборувачката. Ако има работна рака, ефтина е работна сила. Ако нема доволно, ќе се качи. Тоа нема мене секира што платите мали. И миломиш им инвестиции, бидејќи тоа е спасот на Македонија. Година, две ќе дое време, ние ќе мораме да обвезуваме работници и да ги платиме добро за да дојдат во Штип и во Македонија да работат, бидејќи нема доволно работници веќе. Не е оно проблем што некои отишле во странство и бегале. Меѓутоа, и овие овде што младите некој ја бираат работата, не сакаат да работат било што. Сакаат, знаеме што, клати владата, зими плата. Мене ме радуваат инвестициите, без разлика какви се, кој ги праве, битно е да додат оден. И што е најважно, што со доаѓањето на таа странска технологија се внесуваат новини луѓе, се внесуваат нова технологија. Ние сме научени само на текстил и на земјоделие, а сега се има и електроника, има и многу убави работи има, се внесуваат. И што да, апсолутно Македонија оди можеби само напред може да доде со тие без разлика на сите критики и за платата и за така. Со новите е добро. Сино работи у Джонсон, пратија го у Чешка. Добро е. Моментално. Добро, задоволително е со платите. Работат има вработени од радови што секаде, сега и у Струмица отворија нов погон и тоа е добро. Сепак без задоволни и мотивирани работници, работодавачите треба да знаат дека компанијата нема да го има посакуваниот висок резултат и бенефит, без разлика за која дејност станува збор. Агенцијата за храна и ветеринарство попладнево соопшти дека се обезбедени 50.000 дози од вакцината против болеста јазлеста кожа кај говедата за итна вакцинација на добитокот во 19 општини во источна и во источна Македонија. Со вакцинацијата ќе бидат офатени Демир Капија, Штип, Василево, Радовиш, Босилово, Дилчево, Виница, Пехчево, Берово, Новосело, Струмица, Валандово, Доиран, Македонска Каменица, Гевгелија, Кратово, Кунче, Зрновци и Богданци. Со вакцинацијата ќе бидат офатени сите животни од видот говеда без оглед на нивниот пол, возраст и месец на гравидност. Обезбедената количина вакцини е доволна со вакцинација да се покрие целата популација говеда во споменатите реони и општини каде што е присутна болеста јазлеста кожа, се наведува во соопштението. За 3 години во инфраструктура во лакавичките села се инвестирани на 4 милиони евра. Приоритет во комуналните зафати беа патиштата, углици, чешми и плоштади, преку кои се подобруваат условите за живот на тамошните жители. Градоначалникот на Штип, примариус магистер Илчо Захариев, најавува и други активности во уште неколку рурални средини. Со денешното пуштање во употреба на локалниот пат до Суво грло се заокружуваат напорите на локалната самоуправа за создавање услови за подобар живот во руралните средини во Лакавичко. Еве денеска имаме среќа нови луѓе да им дадеме шанса и надеж да обстојат на своите предедовски огништа, да ги обноват своите куќи, да се вратат, затоа што овде има идеални услови за сочарство, за полјоделство, за лозоровоштарство. И лично мислам дека тоа нека биде поттик да го развиваат ова село и овој крај, затоа што на Штип и на Македонија треба здрава храна, а тука има идеални услови за такво нешто. Преобразбата на селата преку подобрената инфраструктура е резултат и на координираната активност на локалната со државната власт. Спроведувањето на дело од страна на градоначалникот и неговиот тим покажува дека Република Македонија се грижи за секоја педа земја, така да и на простор каде што има многу малку жители, таму се труди и градоначалникот и владата да се овозможи тие луѓе достоинствено да живеат. За жителите во Лакавичко патиштата значат нова етапа во нивниот живот. Се оствари нашиот сон, голем сон, што го чекавме 70 години.
и сме благодарни на владата на Република Македонија и на градоначалникот и на советниците од општина Штип. Ние пред неколку години лувавме тука со патот, немавме никаков премин, по 2-3 месеци немаме, кружевме преку други села со трактори и со други средства. Патуваш 30-40 минути, тука 3 километра, а сега патуваш за 3 секунди. Но патот до Суво Грло е само еден од многуте проекти кои Штипската локална самоуправа ги има реализирано во овој регион. Го направивме патот до Горачино, некаде исто така околу 4 километри. Потоа патот до езерото Мантово, 6 километри. Пат и улица до селото Лесковица, некаде околу 2 километри. Направивме и обновивме патот до селото Пиперово, некаде околу половина километар. Направивме патна инфраструктура во село Долани, некаде околу километар и пол. Моментално го завршивме патот до селото Пухче, 3 километри. Останува се направи преминот преку реката Кривела Кавица. Направивме проект за изработка на пат, изградба на пат до селото Степанци од 1,5 километар. Тие ќе користат и овој пат до селото Суво Грло. Направивме проект за изработка на пат од село Горачино до Танатарци во должина од 1,5 километар. Во овој мит се асфалтираат сите улици во селото Селце, каде правиме и спортски терени. Во село Лакавица ќе се асфалтира спортскиот терен. Во село Драгоево комплетно ќе ги асфалтираме сите улици и пат до манастирот Свети Спас. Во наредната фаза следува проект за водоснабдување преку изградба на канал од Мантово до селото Софилари. Инаку досега за различни инфраструктурни зафати во Лакавичко се инвестирани над 4 милиони евра. Минути за образование во дневникот на Канал Плюс. За 156 полуматуранти од виничките деветолетки на располагање стојат 300 места во средното училиште Ванчо Прке, кој нуди 4 образовни профили, и тоа гимназиска, текстилна струка, машинска и сообраќајна. Нема промени во уписната политика на средното општинско училиште Ванчо Прке. Училиштето ја задржува постоечката концепција и за идните средношколци, за кои пријавувањето треба да започне за месец дена. Ќе запишеме 5 паралелки гимназиско образование, една паралелка текстилна 4 степен, една паралелка текстилно-кожарска 3 степен, една паралелка машинска струка, односно машински техничар со максимум до 34 ученици се паралелки, до 25 до 34, и една паралелка која веќе втора година поред ја запишуваме и веќе обстојува, тоа е автосообраќајната за патен сообраќај. Интензивно училиштето врши презентации во основните училишта, во општината, значи 4 основни училишта, па и во поблиските општини. Матурантите кои го напуштаат средното училиште се подготвуваат за државна училишна матура или за завршен испит. Оваа учебна година 2015-2016 во СОУ Ванчо Прке завршуваат скупно 144 ученика. Од нив 98 полагаат државна матура, останатите полагаат завршен испит и училишна матура. За училишна матура се пријавиле само 10 ученика, значи од гимназиско образование, другите се завршен испит. Еден добар процент од текстилната струка и од машинската струка полагаат државна матура, што значи дека ќе го продолжат образованието и понатаму. Во Виница од 4 осмолетки излегуваат вкупно 156 полуматуранти, а средното училиште има капацитет за 300 ученици во редовна настава. Од минатата година, за прв пат во 5-децениското постоење, се воведе и едносменското работење. Во Делчево финишираше проект вреден 260.000 евра кој се спроведе преку програмата за прекугранична соработка, а кој имаше за цел социјална кохезија помеѓу училиштата Кузман Шапкарев од Благоевград, Република Бугарија и Методи Митевски Брица од Делчево. Заврши реализацијата на проектот за социјална кохезија помеѓу училиштата Кузман Шапкарев од Благоевград, Република Бугарија и партнер училиштето од Делчево, Методи Митевски Брицо. За Делчевската гимназија од особено значење е тоа што со проектот целосно се опремени 6 нови училници, во кои се одржаа активностите за клубовите по интереси помеѓу врсниците и професорите од двете училишта во различни училишни дисциплини, со што беше оправдана основната цел на проектот.
Преку успешната реализација на овој проект финансиран од ИПА програмата, ние успеавме да добиеме едносменско работење. Имаме 120 столчиња, 60 клупи, имаме една електронска табла, LCD проектор, заедно со еден лаптоп и 15 плюс лаптоп компјутери кои што ги користат учениците од клубовите. Значи една навистина многу добра информатичка опрема која што е по најнова технологија, која што ја користиме не само за тие воннаставни активности, туку и за редовната настава. Учениците веќе общуват помеѓу си, изградихме прозрачност на проекта и чрез нашата веб страница може да се проследят всички наши дејности. Во Делчево преку ИПА фондовите со поддршка на општината во тек се уште неколку значајни проекти. Во трите училишта практично во овие 2-3 години имаме завршени проекти и проекти кои што се во реализација. Во гимназијата веќе добивме нови простори со што е возможено едносменско работење, заштита на енергенси. Основното училиште во Амчо Прке исто има подобрување на енергетска ефикасност, таму имаше замена на прозори и на кровна конструкција исто преку ИПА програма. Додека во основното училиште Свети Климент Охридски во моментот се работи, се менуваат прозори, се мени кровна конструкција, значи и овде станува збор за енергетска ефикасност, така да нашите училишта се разбира ќе имаат заштита на енергија сите три, ќе имаат подобри финансиски резултати и подобар услов за престој во училиштата. Вредноста на меѓуграничниот проект изнесуваше 267.000 евра, од кои во Делчевската гимназија беа искористени половина од средствата и двете училишта најавија продолжување на соработката и во другите образовни сфери. Денес е Национален ден на власите. Со одбележување на овој ден се афирмира вековното постоење на влашката заедница, која е тесно поврзана со целокупната историја на македонскиот народ и борбата за независна држава. По повод Националниот ден на власите, градоначалникот на општина Штип Илчо Захариев упати честитка до сите представници на влашката заедница во Штип и Македонија. На 23. мај 1905 година турскиот султан Абдул Хамид II за прв пат ги призна власите како посебен народ со право да се образуваат на свој мајчин јазик, да имаат право на одржување на богослужба на влашки јазик, да публикуваат книги и списанија на влашки јазик и друго. Од 2007 година овој ден се одбележува и како државен празник на влашката етничка заедница во Македонија. Штип е горд што мултинационалниот карактер на градот се одразува и преку присуството на голем број на припадници на влашката етничка заедница. Тие се составен дел на нашето општество, нераздвојно ткиво кое го прави нашиот соживот компактен и пример за тоа како треба да се почитуваме меѓу себе. Ви го честитам Националниот ден и ви посакувам многу успеси на личен и професионален план со тенденција заеднички да ги развиваме и продолбочуваме врските меѓу нас, а со тоа да промовираме и позитивни општествени вредности во Штип, Македонија и пошироко. По повод празникот Свети Кирил и Методи во салата на Центарот за култура Бели Мугри во Кучани се одржа молебен за светителите. Активноста е во организација на митрополитот Брегалнички господин Иларион, кој го одржа молебенот заедно со свештеници од Брегалничката епархија. Учествува и ученици кои го изучуваат предметот етика во религиите, како и хорот Свето Благовештение при храмот Свети Великомаченик Ѓорги. Молебен во чест на делото и трудот на сесловенските просветители Свети Кирил и Методи се одржа во Кучани. Беше наменет за учениците од основните училишта, посебно за оние од 6 оделение кои што го изучуваат предметот етика во религиите. По молитвите и тропарите што беа отпеани од свештениците од Брегалничката епархија, пред учениците за подвигот на сесловенските просветители зборуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион. Молебниот е и во знак на благодарност кон Бога, кон воскреснатиот Бог, што еве ни прати вака богомудри учители, апостоли, просветители, Свети Кирил и Методи, благодарност кон нивниот труд и нивното дело за се што направи за словенскиот народ, за словенската писменост и култура. Предметите веронаука и етика во религиите што се предава на учениците е од големо значење за нив, за осознавање на верата Христова, додаде владиката. Тие ќе се научат на високоморалните вредности, ќе ја спознаат својата вера, ќе го научат учењето Христово, а воедно и ќе знаат како млади луѓе да му се спротивстават на порокот, на гревот и на злото.
За добро совладување на материјалот предонесуваат и вероучителите, со чија помош учениците беа подготвиле прекрасни текстови со богословска содржина и ги прочитаа на молебенот пред сите ученици. Помеѓу текстовите свој настап имаа и членовите на хорот Свето Благовештение при храмот Свети Великомаченик Ѓорѓе од Кочани. Утре со низа свечености Делчево ќе го прослави денот на градот во чест на светите просветители Кирил и Методи. Овој ден за празник на градот беше прогласен во 2012 година. Пета година поред Свети Кирил и Методи Делчево ги слави како патрони на градот. Свеченоста со низа на активности започнува со света архиерејска литургија во новоизградената црква Свети Наум, која е дел од големиот храм во изградба кој го носи името на светите Кирил и Методи, а се наоѓа во градскиот парк во центарот на Делчево. Со литургијата ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички господин Иларион, кој потоа со кршење на славски колач и водосвет ќе го возобнови и споменот на старата црква Свети Кирил и Методи во дворот на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, врз која во 1961 година било извршено безбоштво и целосно срушена. На истото место пред 2 години беа возобновени нејзините темели и изграден параклис кој го носи името на ученикот на светите Кирил и Методи, Свети Климент Охридски. Ги информираме граѓаните на општина Делчево дека по повод утрешниот празник 24 мај, денот на се македонските и се словенските просветители Свети Кирил и Методи, во 7 часот ќе се одржи литургија во црквата во градскиот парк, а од 10 часот ќе се пристапи кон спроведување на Светата Литија до црквата во дворот на Средното општинско училиште Методија Митевски Брицо во Делчево. Ки покануваме за оваа прилика сите граѓани на општина Делчево, сите добронамерници да присуствуваат и на свечената литија и на свечената литургија. Големата трка Делчево трча за здрав живот, која беше планирана како дел од активностите по повод Свети Кирил и Методи, е одложена и ќе се спроведе во месец септември. Летната сцена на Домот на млади во Штип утре ќе биде место каде за прв пат ќе се одржи Туторс фестивалот, на кој учество ќе земат голем број познати музички групи. Фестивалот се организира по повод 24 мај, денот на сесловенските просветители. Први ќе настапат Ноент, а после нив Илија Кикиритков со бендот ќе опромовира новиот албум. Потоа следуваат Игор Джамбазов со Гуру Харе бенд и за крај дуото Галија, Unplugged верзија. Мислам дека граѓаните кои ќе дојдат, нели, гостите што ќе посетат овој концерт ќе си поминат супер. Во главно да кажам дека вратите на Домот на младите ќе бидат отворени од 15 часот. Програмата официјално започнува во 17, но сите што ќе бидат веќе тука може слободно да дојдат порано и да започне таа празнична атмосфера, поради тоа што нели утре е и празник Свети Кирил и Методи. Во пожарот кој се проширил на интернатскиот дел од училиште за девојчиња од сиромашни семејства на Тајланд, животите ги загубиле 17 од нив, а 5 се повредени, соопшти локалната полиција. Огнот избувнал доцна ноќта кон понеделникот, додека девојчињата на возраст од 3 до 13 години спиеле во училиштето во северната провинција Чаин крај, во ова христијанско училиште оделе девојчиња од целата од планинската област. Повеќето настрадале бидејќи спиеле, оние кои се спасиле биле будни, изјави началникот на областната полиција Прајан Сингсин. 2 од 5 повредени девојчиња се во критична состојба, додека уште 2 ученички се водат како исчезнати. Утре наутро би требало да почне акцијата на грчката полиција за евакуација на кампот со бегалците кај Сехово и домени на грчко-македонската граница, најавува онлайн изданието на Шпигел.
Предвидено е оваа акција да трае 3 дена. Во Идомени има 9000 бегалци и мигранти, а планирано е овие луѓе да се принесат во организираните кампови, каде што бегалците ќе добијат подобри услови за престој. Освен полицајци од Атина и Солун, во акцијата ќе бидат ангажирани и специјалните единици на така наречената група на превенција и сузбивање на криминалот. Грчките власти досега неколку пати се обиделе да го преселат кампот, но поради загриженост од посериозни судири со полицијата, овие акции секогаш биле одложувани. Со речиси 40 килограми експлозив поранишниот адмиралски брод Вис на кој пловеше Јосип Броз Тито успешно беше потопен вчера во спектакуларна и драматична акција покрај западниот брег на Камењак, на што присуствуваа илјадници луѓе и над 200 бродчиња. Вис, првиот намерно потопен брод во Хрватска во сопственост на Арсен Брајковиќ, од Пула веќе вчера ги прими првите нуркачи. Успешно потопување значи дека бродот лежи исправено во најатрактивната можна положба за нуркачите. Брајковиќ бродот изграден во 1956 година го купи во Црнагора во 2002 за да го реконструира во луксозна мега јахта, но поради финансиски и други проблеми тоа никогаш не беше реализирано. Затоа бродот на кој го отслужил воениот рок го пренамени како нуркачка атракција. Се одигра второто коло во плејаут на преварите во младинската женска ракометна лига, коло во кое Делчевскиот тим на ракометниот клуб Делчево забележа победа над екипата на Бесинов од Велес, резултат кој ги задржува шансите на клубот од Делчево и до година да се надпреварува во ова надпреварување. Младинската женска екипа е солода екипата на Бесинов од Велес во второто коло од плејаут лигата во младинската лига при Ракометна федерација на Македонија. Сме задоволни од резултатот. Бидејќи имавме мала пауза, децата, играчите се вратија во ритм, ја совладаа екипата на Бесинов. Во наредното коло гостуваме на Кичево. Се надеваме дека ќе имаме уште една победа. Исто така за поздравување и нашата квалификација во финалето, во генерацијата 2001 каде имаме екипа на РК Делчево. Финалето е закажено на 28 или 29 мај во Скопје, во спортската сала Јане Санански против екипата на Фили Вардар. Кога сме кај ракометниот клуб Делчево, утре кадетската екипа при овој ракометен клуб заминува за Горна Ораховица, Република Бугарија, каде ќе земе учество на меѓународниот турнир кој ќе се одржи од 24 до 26 мај. Утре заминуваме таму, ќе бидеме на тридневен турнир. Тие организираат меѓународен турнир на кој ќе земат учество екипи од Молдавија, од Македонија, од Бугарија и од Романија. Се надеваме дека достојно ќе представиме нашиот град и наша држава на тој настан. Освен ова, ракометари при ракометниот клуб Делчево кои се надпреваруваат во рамки на Академијата 1 во изминатиот период забележаа доста добри резултати и се пласираа во финалето во Вардар јуниор лигата. Вчера се одигра последното 14-то коло во Суперлигата во пинг-понг. Дерби во ова 14-то коло беше помеѓу екипите на пинг-понгарскиот клуб на Угада и пинг-понгарскиот клуб Работнички од Скопје, каде што пинг-понгарите на Угада победија со 5:2 во спортскиот центар Јордан Мјалков во Штип и во првиот надпревар исто така победија со 5:3 во Скопје. Одлична и доста борбена игра покажаа младите пинг-понгари, каде што Костовски Петар имаше 3 победи, додека пак Кристијан Станојковски 2 победи. Иако е веќе јасно дека пинг-понгарите на Угада се шампиони во Суперлигата за сезоната 2015-2016, сепак овој викенд во спортскиот центар Јордан Мјалков ќе се одиграат надпреварите во плей-оф фазата. Угада се наоѓа на првата позиција со 28 поени, Работнички на втората позиција со 18, а на трето место е штипската екипа шампиони ФА. Ова беа сите предвидени содржини. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам пријатна вечер со програмата на Канал Плюс.